Започнуваат Петровденските пости. Потребно е да се објасни какво е значењето токму на овие пости и на постите воопшто во православието. И какво е значењето на телесниот и на духовниот пост. Токму на овие теми разговараме со дјакон Димитар Арсовски од православниот храм Свети Великомачени Георги во Кочани. Добро дојдовте во емисијата на Канал Плюс. Кажав јас во најавата дека ќе зборуваме за Петровденските пости. Секој православен христијанин треба да се подготви за овие пости, да може да ги почитува, но еве споменав телесен и духовен пост. Ќе зборуваме и за телесниот, но дали и колку треба да се посвети внимание на духовниот пост? Повелете. Најнапред да ви се заблагодарам за поканата, бидејќи навистина се чувствува потреба малку подетално да ги објасниме суштината и значењето на постите, секако гледано од православна призма, бидејќи од нашето искуство и не само нашето искуство овде во градот Кочани на територијата на цела Македонија, има некои погрешни мислења и погрешни значења кои што е даден на постот. Значи, во овие неколку минути ќе се потрудиме да објасниме она вистинска суштина и вистинско значење на постот. Значи, треба да се вратиме уште од самиот почеток, од создавањето на постот, да речеме постот како начин на живот. Неколку пати го имаме ова повторување, но го имаме повторувано, но ќе го повторуваме се дека нели не ги научиме сите луѓе за оно вистинско значење. А постот како начин на живот, како институција е создаден уште со создавањето на нашите прародители Адам и Ева, односно знаеме од оно што го сведочи Светото писмо, кое што е нели запишано во книгата Битие или првата книга Мојсеева, каде што нашите прародители се уште живееле во рајот во она заедница со Бога. Нели Бог им дава една заповед, а тоа е да не вкусуваат од дрвото на познавањето на доброто и на злото, што всушност представува првата форма на даден пост. Значи, доколку гледаме површински на новија зборови, ќе го сватиме постот како еден вид воздржување од храна, бидејќи нели Бог конкретно на нашите прародители забранува вкусување на еден одреден плод. Тоа не е јаболка, како што многу кажуваат. И веднаш асоцира на телесниот пост, така? Да, апсолутно. Но суштината е многу подлабока и, да речеме, има по една друга димензија, тоа е всушност постот представува послушание. Бидејќи Бог, иако знаеме дека догматиката е јасна, дека Бог има премудрост и сезнаење, знаел какви ќе бидат понатамошните постапки на нашите прародители, сепак, имајќи ја човекот како круна на созданието, слободната воља, им дава право на избор дали ќе бидат во таа заедница со Бога или не, потокму затоа, како еден, да речеме, ајде, да не се сватиме погрешно, еден тест за тие самите себе да знаат каква е нивната духовна состојба, им го дава, нели, постот пред секако послушание. Значи, не во телесна форма, туку да имат послушание и почит кон Бога. Значи, да не вкусуваат од тој плод. Сега знаеме од понатамошниот текст кој што е напишан од страна на боговидецот Мојсе, како нели нашите прародители постапуваат и вкусуваат од плодот, да не го задржуваме времето на тоа, бидејќи целта и смислата на постот е дадена веќе во првото време од создавањето на човекот и како таква форма е зачувана нели се до ден денешен. Знаеме и од целиот Стар Завет, на многу места е посведочено дека старозаветните луѓе, старозаветните патриарси постели без разлика дали од благодарност пред Бога, дали кога нели паѓале во греф и сакале да бидат чисти. А подоцна со текот на времето, во текот на историјата, ваквите пости добивале нели одредени значења, одредено време траење. Знаеме дека старозаветните патриарси постеле, а судиите Израелеви, тоа биле луѓе кои што биле еден морален стожер во тоа време, исто така постеле. Светиот Јован Крстител и претеча, последниот старозаветен пророк, исто така постел пред да излезе се на својата проповед. А и знаеме дека и посведочено и во Евангелијата, Христос пред да, нели во неговата 30-та година, пред да излезе на својата проповед, пред да го благовести своето евангелско и спасоносно учење, како што е забележено кај сите четири евангелисти, тој 40 дена пости, а и самиот кога зборува на своите ученици, кога им го објаснува значењето на постот, вели овој род се мисли на демоните, се истерува само со пости, со молитва. Значи, доколку има едно погрешно мислење помеѓу
да речеме, оние верници кои што се се уште нови и кревки во верата, кои што сега пристапуваат кон тој светотаински начин на живот и кои што, да речеме, поради нивниот краток престој и битисување во црквата, многу работи не им се јасни, но сепак се трудат, нели, да раснат по мерата на Христос. Многу ми роднини, за жал, постот го доживуваат како, да речеме, го сведуваат само на телесен пост, како еден вид диета. Значи, не разбира тоа на негова вистинска суштина. Прашуваат само што треба, што не треба да се јаде, така? Јасно, да, се сведува само на тоа што, доколку така ние постиме, нашиот пост ќе биде сведен само на еден вид диета или, ајде да речеме, веганство, како, нели, таа категорија луѓе што не употребуваат храни и продукти кои што се од животинско потекло. Но ваквото поимање на постот не е правилно, бидејќи, како што зборуваат светите отци, залудно ако, нели, се воздржуваме од храна, а го јадеме својот брат. Значи, постот е помошно средство на, да речем, односно телесниот пост е еден вид помошно средство на оној вистински пост, тоа е духовниот. Значи, светите отци кога зборуваат за потребата од телесниот пост, тие зборуваат не како философите од читање книги, туку тие зборуваат од свој личностен опит, да речеме, во мерата на таа аскеза. И тие, пак ќе кажам, од својот опит знаат дека доколку човекот не се воздржува од храна, гревот делува верижно, например, да речеме конкретно, ајде ќе се преаде, пријадувањето го тера на спиење, на одмор, а заспаноста го тера или на униние, на немолитвено расположение, на духовна малаксаност или му ги разгорува блудните страсти, и се со цел човекот да се спаси односно да ги скрати тие страсти, да ги сосече во корен, како едно оружие ни е даден телесниот пост, кој што е, пак ќе кажам, една подпора, еден стоп на оној вистинскиот духовни. Значи, треба огромно внимание да посветиме на оној духовниот пост, во кој што подразбираме засилена молитва, засилено покаяние, односно размислување за нашите гревови, за се со цел достојно да се подготвиме, да пристапиме и да се соединиме со Христос секако преку светата тајна причест, преку светиот путир. А како што кажав, нели, пак ќе се повторам и ќе се повторуваме со додека љубовта кон ближниот, така. Јасно, значи, да не забораваме љубовта кон ближниот, бидејќи светите апостоли кога зборуваат за љубовта кон Бога и кон ближниот, посебно светиот апостол Павле вели, секое нешто ќе рече дека кој љуби Бога, а не го љуби својот ближен, е лажливец, бидејќи како може да го љуби Бога кој што него има видено во она вистинска форма, а не го љуби, нели, својот ближен кој што го гледа секој ден. Значи, всушност, кога вистински црквено и светотаински би зборувале за постот, целиот живот на вистинскиот христијанин представува еден вид на пост. Значи, не треба ние да ги сватиме, ајде да речеме оној период кога што е благословено да се конзумира секаква храна, кога немаме, нели, забрана од страна на Светата Црква, дека во тој период ние треба да се оддадеме на непорочен живот, нели, да ги задоволуваме нашите анимални нагони и нашите страсти, и да мислиме дека еве сега доаѓа период на пост, ние ќе се очистиме, ќе се покаеме, бидејќи таквото, таквиот начин на размислување и таквиот начин на делување представува еден школски пример, да речеме, на шизофренија, бидејќи доколку се гледа психолошки, нели, од она страна на антропоцентричната психологија и секако на христоцентричната, секој човек е шизофрен, бидејќи гревот е последица на секоја болест, а шизофренијата представува расцепна личност, бидејќи ние сакаме и да живееме со Бога, а од друга страна сакаме и да одолуваме на своите страсти. Значи, тие, да, уживаме во задоволство. Апсолутно. Значи, тие две работи се сосема диаметрални и не може да бидеме, нели, да се сведат во една заедничка точка. И самиот Христос, кога зборува, да речеме, само со еден по-нормален јазик на тогашните луѓе, зборува дека не можеме да служиме на двајца господари, дека не можеме да служиме на Бога и на мамона. Па така апелираме до сите верници, нели, точно дека постот е еден период на засилена духовна борба, но таа борба да не трае само, нели, во периодот на постите, кога е што... Тие дневно и на пост, да. Апсолутно, значи, секој ден буквално ни е даден за наше уподобување, за наше растење во мерата на Христос воскреснатиот. Значи, секој ден ни е даден за да го љубиме својот ближен, значи не да го љубиме во онаа телесна форма, туку да го љубиме во онаа, да речеме, божествена, повозвишена форма, а тоа е
да се молиме за него, а доколку ни грешил да му простиме, на било каков начин, без разлика, нели не мора се, кога зборуваме за помош, обично мислиме на некоја финансиска помош, значи, кога зборуваме за помош, не се мисли само на... Апсолутно, апсолутно. Значи, самиот Христос не бара од нас ние целото богатство, нели, да го дадеме. Тоа, ги има такви случаи кај светителите, кои што, нели, буквално се откажали од земниот живот, но, вели, а рајот може да го добиеме само и со чаша студена вода да дадеме на еден од овие најмали. Под најмали се подразбира за оние наши браќа во Христос, кои што се најпонижени, најсиромашни, да речеме, ајде со денешен јазик да ги кажеме како втор ред на граѓани, туку токму за тие луѓе, нели барем овој период да размислуваме. Но ние во секој време, секој ден имаме гладни луѓе кои што буквално се борат со секојдневието, со нивната финансиска потреба, апсолутно погрешно и смешно е да размислуваме дека треба да помагаме само за време на пости. Го споменавте размислувањето за душата, размислување, односно позасилена молитва. Ајде да објасниме што подразбира размислување поинтензивно за душата, за спасение на душата. Значи, размислувањето за спасение на душата не спасува нас, нели, како индивидуи, туку делувањето... Но се потрудиме во сето тоа. Апсолутно, значи, земниот живот ни е даден како еден вид, да речеме, тест, на кој што ние треба да се уподобуваме, нели, пак ќе кажеме по мерата на заповедите што ни се дадени од Христос. Значи, евангелската наука не е некоја наука, да речеме, која што се темели на некои философски норми, на некои етички норми, туку тоа е една жива вистина која што ни е дадена од нашиот Бог. Значи, јасно, недвосмислено, просто изложена за сето оно што ние треба да го правиме, нели, за да се подготвиме, за да бидеме во онаа заедница со Бога, односно, дали ќе бидеме со Него во рајот или ќе бидеме во пеколо. Токму, секој човек е потенцијален светител, додека е се уште жив и додека диша, и се до последниот здив можеме ние да се покаеме. Токму, делувањето, овде на земјата, на овој наш живот не спасува и ни ги отвара вратите на рајот. Бидејќи навистина ни е потребна вера, значи да веруваме дека Христос е вистинскиот Бог, дека сето оно учење што Тој не го дал, представува вистинско учење по кое треба ние да се темелиме и да ни биде еден дух двигател, еден модус вивенди во нашето живење овде на земјата. Но светиот апостол Павле, кога зборува нели само за нашата вера, многу јасно зборува. Ајде покажи ми ти твојата вера без дела, па јас ќе ти ја покажам моите дела со вера. Значи, нас не спасува самата вера, туку не спасуваат и делата. Значи, самиот Христос, кога ги поучува своите апостоли, вели, ако верувате и ако видите сиромов по патот и му речете, оди на храни си и најгре се, што сте направили? Апсолутно ништо. Значи, треба нашата вистинска љубов да покажеме со нели действување и љубење на нашите ближни. Значи, љубовта е едно Божјо својство кое што ни е дадено и на нас како образ и како подобие Божјо, бидејќи знаеме дека Бог е апсолутна љубов и Тој подеднакво ги сака сите луѓе без разлика нели на нивното однесување, без разлика на нивните дела, без разлика на нивните слабости, апсолутно без разлика и на нивниот лик. Ние луѓето многупати знаеме поради естетиката на и убавината на луѓето да бидеме малку пристрасни или поради нивната материјална или финансиска состојба. Но кај Бог тоа го нема и Тој буквално гледа подеднакво на сите луѓе, ги љуби сите луѓе, сака сите луѓе да се спасат. Тука сакав да го споменеме исповед, покаяние и притче, со соединување со телото и крвта Христови. Да позборуваме околу тоа. Вие свештениците често пати ја споменувате исповета и соединувањето со телото и крвта Христови. Јасно. Многу свети отци кога зборуваат за човечките слабости велат дека ние луѓето поради огревовеност и поради несовршеноста, нели велат не сме ангели да не грешиме, но не сме ни демони да не се каеме. Значи Бог по своето милосрдие, по својата благодат на нас луѓето, како знаејќи дека сме несовршени и дека сме склони кон гревот, ни дава исповета како еден начин кој што е навистина лесен за практикување, да можеме ние луѓето да се очистуваме од своите гревови. Значи, исповета многу пати имаме зборувано се да не се задржуваме или повеќе време за тоа. Да, но е поврзано со постот, апсолутно, во секој случај. Е една света тајна која што
пак ќе кажам, ни е дадена за наше очистување. Значи, луѓето кои што буквално ги допрел Божиот прст или се освестиле за својата огревовена состојба, за своите гревови, за своите прегрешения и слабости, и сакаат да речеме да ги исповедаат пред Бога, значи да отворат својата душа и да ги признаат и да ветат дека во рамките на своите можности ќе се трудат да ги отстрануваат своите гревови, тоа може да го направат преку светата тајна исповед, која што нели многу пати имаме зборувано дека се врши пред свештеник, бидејќи самиот Христос кога им зборува за свештената служба на апостолите, вели се што ќе заврзите овде на земјата ќе биде заврзано и на небесата, а се што ќе разврзете на земјата ќе биде разврзано и на небесата, па токму тоа представува давањето на таа благодат која што има свештеникот, или да ги опростува или да не ги опростува гревовите. Секако доколку кај верникот кој што пристапил кон светата тајна покаяние постои на вистина, вистинско покаяние, кое што се манифестира преку плачот и преку солзите, просто не може нели да не му ги прости гревовите, бидејќи Бог, всушност Бог е тој што ги простува гревовите, но тука како посредник го имаме свештеникот како еден човек кој што е избран од редот на несовршените да и му е дадена таа благодат на ракополагањето преку Светиот Дух, нели да посредува преку Бога. Значи ние веќе многу време зборуваме за тоа како треба да биде исповета, посебно кога пристапуваат кон светата тајна причеста. Можеме и цел разговор да посветиме токму на исповета. Абсолютно. И на причеста, да. Да. Сега споменав за тоа што е поврзано токму со постот за кој зборуваме. Апсолутно, ние кај нас овде во овие краишта постои една практика кај да речеме оние верници кои што не се доволно запознаени со начинот и животот на нели на живата црква Христова овде на земјата, пристапуваат и се причестуваат само на големите празници, односно на завршувањето на постите. Значи, зборуваме за Божиј Великден, Петровден и на Успение на Пресвета Богородица. Една практика која што апсолутно не е точна, дека ние треба само да се да се причестуваме на големите празници, туку ние можеме со предходна подготовка, со предходна, да речеме, аскеза, со благослов на нашиот духовен отец да пристапуваме кон светата тајна причест на било која литургија, секако доколку имаме благослов. И многумина овде, да речеме, дали од незнаење, дали имаме забележано примери на лукавство, може би многу верници ќе се бидат навредени, но тоа е вистина дека е така. Многиот како некако на еден свој начин ги толкуваат Божите закони, ајде да речеме, да се изразиме со денешен начин на политичко изразување, бара дупки во законите, и да речеме, доаѓаат во 5 до 12 пред причест, бара да бидат исповедени во момент кога што нели одреден број на свештеници служат, другиот број кој што не служи света литургија не може да одговори за 5 минути да исповеда толку луѓе, нели се чита разрешителна молитва, а се со цел да пристапат тие луѓе или им се чита молитва, па ги замолуваат да дојдат после некој време на исповед, и тие пристапуваат, се причестуваат, но ги нема на исповед. Да. Таквото однесување, да речеме, од страна на луѓето е непоимливо за црквата. Значи, свештенството снисходи кон потребите на луѓето да се причестват, но тоа не треба да значи дека луѓето треба тоа да го злоупотребува. Да, бидејќи ваквата практика ќе бидеме приморени да прекинеме ради тоа што со тоа нанесуваме поголема духовна штета не само на нас како луѓе, кои што верници се нанесуваат штета на своја душа. Апсолутно, бидејќи за тие души ќе треба ние свештенството да одговараме пред Бога, нема тие да одговарат. Затоа ги апелираме и замолуваме во Христос. Значи, доколку сакат достојно да пристапат кон светата тајна причест, да се соединат со Христос, бидејќи Бог по своето снисхождение, по својата љубов, нашол еден таков модус, еден таков начин да биде ние луѓето да бидеме дел од Христоса и Христос да биде дел од нас, да злоупотребуваат и недостојни да нели да се причестуваат. Светите отци на еден многу лесен јазик зборуваат за ваквото причестување, велик, еве кога дома пречекувате некој важен гостин, го чистите домот и го пречекувате на еден достоинствен начин со сите почести, а вика за да го примите најголемиот, највозвишениот гостин Христос, вика не ги чистите вашите тела. Значи, мора еднаш да ни биде јасно дека треба достојно да пристапиме кон причестувањето и да речеме таквите
лукавштини што ги практикуваат некои верници, ги замолуваме за нивно добро. Значи да не ги, да не ги практикуваат, бидејќи а нека дојдат како сите луѓе, нека се исповедаат, нека ги кажат своите гревови. Светата тајна исповед не е нешто страшно. Значи токму таа скрушеност ги спасува, да. Јасно. Значи тоа е еден предвкус на, на сето она што ќе биде на страшниот Христов суд. Ако ние не застанеме пред лицето на свештеникот и да ги кажеме, да дадеме отчет, да речеме, да се покаеме за своите гревови, колку пострашно ќе биде кога ќе застанеме пред лицето Христово. Значи тоа ќе биде еден страшен момент. Нели за, за, за луѓето, значи тој страшен суд, како што го нарекуваат светите отци, ќе биде страшен токму за таквите луѓе кои што не живееле по тие норми на, да речеме, на, на христијанството, а ќе биде еден радосен момент за сите оние праведници кои што целиот живот се уподобувале, а, му служиле вистински во секоја евангелска смисла на зборот, нели, на, на Христос. Тоа е во однос на духовниот пост и на исповата која треба да биде практикувана пред причеста. Да се навратиме на телесниот пост, токму за петровденските пости. Како треба да се пости токму за овие петровденски пости? Пред да позборуваме за начинот на постење на петровденските пости, малку ќе направиме на историски наврат за тоа кога настанале овие пости и нели начинот на кој се поста. Значи, а петровденските или апостолските пости се установени во чест нели на, на сите свети апостоли, но поради тоа што, да речеме, Петар бил најревносен, а и Павле, а, како еден избран сад, кој што не бил одредот на 12 апостоли, а нивниот култ е најразвиен, токму затоа се нарекуваат петровденски пости, но всушност се посветен на сите пости. И овој пост е востановен уште од првото време на црквата и самите апостолски норми зборуваат дека е веднаш по, да речеме, некое време по Воскресението Христово, почна да се практикуваат овие пости, но не во, во чест на апостолите, туку знаејќи дека времето во кое што живееле првобитните луѓе, комуникацијата не била на ова ниво, многумина луѓе, нели, војувајки, патувајки, таквите патување или да речеме војни походи траеле многу време, нели, немале таква технологија како ние, многу пати, без да знаат, не постеле за великденските пости, па така, кога, да речеме, ајде, конкретно, кога завршували тие војни походи или патувања, се со цел луѓето да не бидат изоставени од таа великденска радост, како еден вид на утеха, од првобитната црква им било благословувано, нели, како да постат првата недел по Петдесетница, бидејќи нели него постели Великденскиот пост, но подоцна со добивањето нели на слобода на христијанството со оној познат Милански дик во 313 година, ваквиот пост добил една нова форма, бидејќи веќе имало три пости, тоа биле Божикниот, Великденскиот и Богородичниот пост, па како што се четири страни на светот, како што имаме 4 годишни времења, по таа некоја логика бил овој пост преиначен, значи од пост пасхален бил посветен во чест на апостолите и како таков е востановен за време на царот Константин Велики. Со точност не можам да потврдам кога година беше и како таков нели веќе постои до ден денес и според типикот кој што е пропишан од Светата православна црква. Овој пост се пости во понеделник, среда и петок е без масло, а вторник и четврток е на масло и на вино, додека сабота и недела дозволено употреба и на риба. Знаеме, многу пати имаме зборувано дека ваквата шема на пости не е важечка за сите, значи секако сите оние категории луѓе како болни, стари изнемоштени лица, бремени жени, дојлки, патници, луѓе кои што работат тешка физичка работа, поради нели причините кои што ги набројав, кои не се во можност да постат по, да речеме, овој терк, секако со благослов на нивниот духовник, со разговор, со предходно отпуштање, може ваквиот пост да биде ублажен. Секако каноните се јасни дека дури човек и да е на смртна постела за време на пости не му е дозволена употреба на месо. Значи, типикот е јасен и недвосмислен во врска со ова. Има нели некои денови, некои помали или поголеми празници кога е дозволена употреба на масло или на риба, зашто подоцна ќе ги известиме нели нашите верници, ќе им бидат поделени
а како флаери за кој ден како се пости, секако тоа ќе биде објавено на за кој ден, зашто е разрешено, на социјалните мрежи. Значи сите оние кои што сакаат да постат нели по правилото, слободно можат да започнат веќе во понеделник, но доколку оние кои што ваквиот пост им тежок нели поради определени причини, без разлика кои да се. Да, нека зборуваат, нека со како што кажувте да се консултираат со својот духовник и да добие нели благослов за разрешување на телесниот пост, но пак ќе се навратиме никако во никој случај да не го забораваат духовниот пост. Да не се занимари на духовното, абсолютно. Јако Нарсовски, јас ќе се заблагодарам за одвоеното време и за разговорот. Еве, верувам дека добро објаснивме на верниците за значењето на духовниот и на телесниот пост и на петроденскиот пост. Ви благодарам и да им посакаме на верниците богоугодни пости. Благодарам.